Почитувани мои, добродојдовте во уште едно издание на емисијата Влагол. Овој пат се снима во канцеларијата на директорот на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов во Штип, каде во тек, токму во овој момент, се подготовките, односно пробите за неновата представа На дното, а мој гостин овој пат во Агол е режисерот на представата, господин Дејан Пројковски. Добродојдовте во Агол. Добро најдов. Благодарам многу што ни излеговте во пресрет и што одвоевте време и покрај ангажманите што ги имате и овде во Штип и во Скопје да бидете и дел од емисијата. Благодарам за поканата и што ја следите работата на Штипскиот театар. Така, подготовките за представата траат одреден период, не многу долго, меѓутоа пробите се траат повеќе часови, нели почнуваат попладне, некаде од 6-8 часот. Како течат пробите? Нека започнавме некаде, мислам дека беше почетокот на јули. Прилика некои месеци, десетина дена интензивна работа. Со тоа што, како што кажавте, од самиот почеток некако работиме по повеќе од 10 часови на ден. Сега влегуваме во тие последни завршни проби, каде што, синоќа мислам дека некаде околу 2 часот пополни заврши пробата. Мислам дека така имаме многу убав процес, многу посветен процес кој што по принцип некако кај сите нас повторно ја преиспитува кај секој од нас вербата и посветеноста во професијата. Така, само да им кажам на гледачите на емисијата во Агол, емисијата ја гледате во сабота премиерно, а премиерата на представата На дното е во недела. Она што е интересно за оваа представа е дека дејството се одвива во базен полн со вода. Може ли накратко да објасниме? Всушност тоа е На дното, еден од култните текстови на руската драматургија на Максим Горки, текст кој што зборува за едни луѓе кои што се буквално на дното на општеството, кои што живеат заедно во еден подрум каде што плаќаат минимално, кое што е едно преноќевалиште всушност. И размислувајќи за концептот на представата, всушност стигнавме до концептот дека тие живеат на тоа дно, во тој еден подрум каде што всушност и одгоре покиснува вода и затоа е тој условен базен каде што тие живеат всушност во вода, во лоши услови, но всушност тоа е некако, градејќи го концептот, всушност само си овозможивме еден начин на создавање на една многу атрактивна представа која што се надевам ќе биде интересна за публиката. Има ли досега се подготвувала ли представа токму во базен во одреден театар во Македонија? За во Македонија не знам, но во представи што сум ги гледал во странски продукции, имало, мислам дека начинот на кој што го користиме, контекстот на кој што го користиме ние, се надевам дека е специфичен и потоа ќе ја прави представата посебна, но би кажал дека она што е многу важно за нашата представа, тоа е посветеноста и начинот на кој што играат актерите. Мислам дека има одредени сцени каде што ќе види публиката, каде што буквално се тестира и максимумот на човечката издржливост и максимумот на плафонот на нивната актерска игра, така што всушност представата е колку што е специфична по сценското пространство, ќе биде многу специфична и по начинот на кој што всушност актерите играат во таа вода, бидејќи повеќе од 2 часа тие се постојано во тој базен со вода, но и постојано прават најразлични дејства мизансцени поврзани со таа вода, кои што, така според мене се доста фасцинантни. Која е символиката на водата во представата? Символиката на водата е, прво ви кажав, на дното или сите се потонати, како што вели Горан Стефановски во тоа дупло дно. Од друга страна, водата е секогаш символ за прочистување, желба за нов почеток, за нов живот. Тоа го има секој од тие ликови. Тие некако се како едни птици кои што се заглавени во калта и некако се обидуваат да испуштат некој крик и да се одлепат, и всушност секој обид е едно повторно болно враќање во таа едно нивно животно блато, би рекол животна тиња. Понатаму има повеќе некои асоциации што мене ме радуваат некако. Видов и птици има кои што се вклучени во птици, тоа е исто во тој некој контекст. Има малку, би рекол, една асоциација
на Ноевиот потоп, на обидот да се препливи да се стигне од другата страна каде што можеби е подобро и поубаво, така што се движиме некако низ повеќе асоциации, но она што мислам дека е интересно за представата, таа никаде не завзема точен став што значи тоа во моментот. Мислам дека секој гледач некако земајќи ги асоциациите и метафорите ќе гради за себе на своја приказна на тоа значење. Так, рековте, актерите се даваат се од себе за оваа представа, меѓу актерите има актери од Штипскиот народен театар, но и актери и гости од останати театри, кои се вклучени? Да, па тука е, би рекол, поголемиот дел на ансамблот на Штипскиот театар. Со поголемиот дел од нив јас веќе сум работел тука во Црнила, во Бегалка. Гостите се всушност 4 млади актери кои што 3 од нив се од последната класа студенти по глума кои што завршуваат кај мене оваа година на факултетот ЕСРА за аудиовизуални уметности и една актерка Анкица Бенинова од Струмичкиот театар која што всушност е од претходната класа моја завршена студентка, така што има 4 актери кои што завршиле кај мене и еден дел од актерите од Штипсо кои што пак сме студирале заедно во Софија и некако сме растели и созревале заедно во театарот. Се на се мислам дека се обидов да направам некој спој на една спремна актерска екипа во Штип, како што јас ги нарекуваме на актерска војска кои што се спремни да го превземат предизвикот и едни 4 актери студенти па кои што јас сум ги воспитувал и знаам дека се посветени во професијата, бидејќи кога човек се занимава со ваков тип на представа, всушност разбира дека актерството не е професија, него туку е начин на живот и најчесто е многу лесно да се зборува тоа. Јас многу често велам дека кога се зборува така за уметноста, многу често влегуваме во едни така севдах кафански муабети, но многу е различно кога ќе видиме што значи човек да го проба тоа на сцена и да го живее тоа и ете, драго ми е што ќе го покажеме, па публиката ќе го даде судот како и секогаш. Рековме премиерата е во недела, потоа како, кога може и каде да се погледне представата, веќе имате договорено гостување некаде? Да, представата се игра, премиерата е во недела, репризата е во понеделник. Веќе во вторник заминуваме за Подгорица на фестивалот за интернационален алтернативен театар ФИАТ Подгорица. Тој фестивал е заедно со Битев во Белград, со Експонто во Љубљана, Евроказ Загреб, МОД, нашиот скопскиот фестивал, еден од стожерите на тој авангарден, модерен театар, фестивал кој што постои повеќе од 40 години. И многу ми е драго што ќе играме на отварањето на фестивалот на 8 септември. Ќе играме поради спецификата на представата. Таму фестивалот ни обезбеди една стара фабричка хала, огромна, каде што ќе се одвива представата, бидејќи ние инсистираме да ја играме во нестандардни услови, нели да не играме на сцена, така што 6 и 7 ќе имаме таму простор за адаптација и во една доста интересна програма да си ги одмериме силите и се надевам дека можеби таму ќе бидат првите пофалби и признанија. Значи, уште во подготовка представата предизвикува внимание. Да, ФИАТ фестивалот, јас веќе пред неколку години учествував таму со представата Хамлет, која што ја работи во Драмскиот театар, потоа гостуваше мојата представа Опасни врски од Петербург, што работи во театарот Вера Комистражевска, така што сега после оваа представа веќе во понеделник ја заминувам и продолжувам со проби за представата Бура, што ја работам во Црногорско народно позориште, така што некако фестивалот ме знае како автор, јас го знам фестивалот колку е важен и интересен и штом разбрае за представата и од тука раководството испрати некакви промо материјали, веднаш не поканија, што е првиот доказ дека имаме еден фестивалски продукт кој што еве уште на самиот почеток буди интерес и јас се надевам дека ФИАТ ќе биде почетокот на тоа наше представување по фестивали, бидејќи мислам дека е многу важно. Фестивалите даваат можност за една компарација, бидејќи кога ќе се сретнеме со други театри од други земји кои што исто така негуваат специфични сценски естетики, ќе можеме да го провериме колку нашиот јазик е универзален, односно колку излегува од границите, што е многу важно за еден уметник.
Тоа е важно и за вас како режисер, но и за актерите овде, и помладите пред се да учествуваат на такви фестивали. Спомнавте дека освен овде режирате и во други театри, спомнавте и во Русија, тоа е нешто што јас во многи време го дознав за вас. Која е разликата, да направиме една компарација, која е разликата помеѓу театарот во Русија и театарот во Македонија? И актерството таму и овде. Мислам дека не може да се направи една генерална, би рекол, слика, но ете да кажеме, театарот Вера Комистржевска во Петербург е еден од водечките театри во Петербург и во Русија. Тоа е театар кој што низ историјата е познат по големи имиња, еден од татковците на модерниот театар, руски, светски Мейерхолд, првите почетоци му се таму. Театарот функционира и за време на Втората светска војна, веднаш потоа почнува да работи, така театар кој што ги поминали сите, би рекол, тие историски патешествија. Во моментот е театар кој што негува еден модерен, современ репертоар. Она што таму мене ме фасцинира е, се разбира, посветеноста прво на вработените, начинот на кој што го доживуваат театарот. Од друга страна, исто така, односот на публиката кон театарот. Мислам дека Русија е единствената земја на светот каде што би можеле да кажеме дека уметноста е религија, или тоа е начинот кој што тие го имаат кон театарот, кон уметниците, но од друга страна и уметниците кон публиката. Тоа би рекол една взаемна љубов и грижа. Од друга страна пак таму ми се потврдува фактот дека некои работи што тука ги правиме се точни, вистински. Ми се потврдува фактот исто дека ги имаме едни од најталентираните актери на светот. Она што мислам дека ни недостасува понекогаш е да ја изчистиме мрзливоста, начинот на кој што ги пакуваме работите, представите, дизајнот, посветеноста. Секаде во светот денот на премиерата е почетокот на животот на представата, за нас е крајот на работата, па потоа пропуштаме таа да живее. Таа нега и грижа за она што го создаваат и како понатаму живее, мислам дека има доста работи што може да се научат и да се практикуваат, но и како што кажав, доста работи човек да види дека ги имаме тука, дека се вистински и дека треба да се гордееме со нив, бидејќи еве во комуникацијата со нив, представи што и тие гледаат некои наши, и тие колеги исто така се фасцинираат од начинот на игра и така натаму, но велам тој глобален начин и систем кој што тие го имаат, мислам дека многу има што да научиме и да практикуваме. Колку вие го применувате тој начин, односно начинот на руската театарска школа овде по Македонија при подготовките на представите кои вие ги правите? Па видете, фактот дека по 10 часа пробуваме на ден, значи дека имаат русите една реченица дека се знае почетокот на проба, но не и крајот. Тие секогаш велат знаеме кога ќе почне пробата. Мислам дека сите ние генерално и европските школи се базирани на рускиот школски систем, театарски, дури и американската школа на Ли Страсберг, на Михаил Чехов, тоа се сите темели на рускиот театар, она што денес и Холивуд го учи како актерска игра. Пак велам, начинот, работата е само колку ние го практикуваме и колку го преоткриваме во себе, но на крајот човек, знаете, како и во се друго што работи, ќе од 10 мајстори ќе земете по една работа, но треба да изградите свој занает, така што секогаш човек се обидува да прави компарација, да го земе доброто, но и да го пронајде некако патот како да го гради својот авторски театар. Мислам дека на дното е представа која што има што да каже пред руската публика, бидејќи зборуваме за еден текст кој што е нивни класик, текст кој што бесконечно бројна пати е поставуван и е голема умешноста доколку се најде клучот да се... Голем предизвик за вас да се представите. Да, и мислам дека ќе пробаме да го направиме тој напор да ја покажеме представата таму. Така. Освен што сте режисер, правите представи, режирате представи овде во Македонија, Русија, во Подгорица, рековте, вие сте и директор на Македонскиот народен театар. Колку повеќе од една година, која е разликата помеѓу Македонскиот народен театар што беше претходно и сега, додека вие го раководите? Македонскиот народен театар има една нагорна линија која што некако се спои со влезот во новата зграда. Јас уште кога ја
режира Вечната куќа, представата со која што се отвори новата зграда, и тогаш по функција на уметнички директор кажав дека новата зграда е всушност можност за нов естетски почеток и мислам дека еве во овие скоро 3 изминати години доста добро се трансформиравме, би рекол, внатре во свеста на сите нас. Поминавме неколку големи предизвици за нас, почнувајќи од Вечната куќа. Тука беше представата на нашиот Иван Поповски, кој што е големо име во Москва. Мајсторот и Маргарита 5-часовна представа, еден огромен сценски спектакл. Тука е Животот е прекрасен на Александар Морфов. Поминавме 2 представи со, според мене, во моментот едно од 5 најголеми европски имиња, Андри Жолдак, 2 многу радикални, жестоки представи. Првата беше Електра, сега ја работевме Соларис. Представа која што всушност не доведе до тој пат кој што некако јас го имав трасирано. Го склучивме копродукцијски договор со Виенерфест во Хен, имавме 3 премиери во Виена, копродукција со тој фестивал. И ете, веќе првите надписи излегоа дека МНТ полека се наметнува како регион во југоисточна Европа. Мислам дека сега како директор се обидувам да ги наоѓам, да ги пронаѓам само големите креативни предизвици за ансамблот, бидејќи сега ансамблот мора постојано да ги бара своите предизвици. Еден од нив беше мюзиклот Чикаго, кој што беше првиот лиценциран бродвејски мюзикл, кој што ги откупивме правата. Ете, до сега 15 представи сме одиграле пред преполна сала со така доста и не толку ефтина влезница за Чикаго, меѓутоа станува збор со над 130 учесници на сцена. Ете, во моментот ги завршувам преговорите за следната година за откупување на нов голем светски мюзикл, бидејќи се покажува дека и публиката има интерес за тоа. Наш сега следен предизвик е Тартиф на Молиер, ја работи Галин Стоев, режисер кој што е потекло од Бугарија, но живее и работи во Франција. Она што е многу интересно за Тартиф е што во 2014 тој го поставува во Комеди Франсес, во театарот на Молиер, и ете, успеавме да се договориме неговата втора верзија да биде во МНТ, така што тој сега го заврши кастингот, полека се подготвуваме со работа и така, тој вели дека по енергијата на актерите смета дека ќе направи нова и многу различна представа после Комеди Франсес, но би рекол се обидуваме да, како се вели, да го мериме времето со големите автори и представи, и тоа да не биде мерилото. Што еден голем залак, што е голем залак и фактот што минатата година заедно со Театарскиот музеј кој што го отворивме, имавме 134.000 луѓе кои што поминале низ нашиот театар, што на промоции, на представи како гости на Театарскиот музеј, и мислам дека тој факт доволно зборува нели за нашата програма. Минатата година имавме над 300 настани кои што се случија во театарот, односно 300 пати сме ги отварале вратите за гости и велам дека е тоа важно, бидејќи се ова што претходно го зборев паѓа во вода доколку нема публика која што ќе доаѓа на представите, и мислам дека сега следната програма која што ја разработуваме е отварање на детска сцена многу сериозна, така што ќе се обидуваме 3 дена во неделата да играме детски представи заедно нели со тие на голема сцена. Една следна програма ни е Театар за секое дете. Тоа е една представа една програма каде што ја сакам да имаме една подвижна сцена, монтажна, и да играме буквално во секое населено место малку поголемо каде што дечињата немаат можност да гледаат театар. На тој начин сакаме да испратиме пораката дека освен зградата која што по своите карактеристики е една од водечките во Европа, дека ние сме свесни дека нашето име е Македонски народен театар, односно театар на сите граѓани, така што ќе се обидуваме да ја спроведуваме и таа програмска политика. Так, спомнавте публиката во Русија, кој што традиционално оди на театар и го обожава театарот на некој начин, да не се изразам погрешно. Овој период во Македонија, во Скопје конкретно, рековте дека голем број се поголем бројот на луѓе кои што доаѓаат на театар. Како беше порано изминатите години? Дали квалитетот кој што сега се нуди недостасуваше
во минатото, па затоа имаше некои реакции дека театарот ја губи моките на некој начин меѓу народот. Знаете како театарот, вели Шекспир, дека е огледало на животот. И кога се случуваат тие промени, трансформации во општеството или во животот, театарот ги чувствува бидејќи ги рефлектира на некој начин. Јас мислам дека секогаш кога нема публика, проблемот е во нас авторите кои што го создаваме театарот и треба така да се однесуваме. Од друга страна, мора да признаеме дека во последниот период инвестициите во опрема, во згради, во продукција, во нов уметнички кадар и тоа како влијае на зголемување на продукција, на моќ да се создаде посериозна продукција. Зборувам за МНТ, но и за колегите од театрите со кои што комуницираме и се разбира има една работа која што сите ние менаџерите мора да стануваме свесни дека секој театар не е ист. Секој театар мора да се гради, тој мора да биде слика на местото, на градот каде што е тој, да го носи идентитетот, да го носи духот на градот. Тој мора точно да знае на кого се обраќа и што е неговата функција и не е исто каде тој театар функционира и кога менаџерот ја стане свесен и уметничкиот ансамбл внатре ќе ги создават представите на вистинскиот начин, тоа што ќе се обраќа на таа публика што треба да доаѓа и од друга страна секојаш да се користи својата специфика, бидејќи мислам дека никогаш не треба да заборавиме дека токму со сопствената специфика ние имаме што да кажеме и надвор. Тука и маркетингот. Вечната тема. Па мислам дека маркетингот прво еден дел е во ова што сега го зборував. Таа свесност, другата е во една голема бркотница која што ја имаме во моментот, медиумска, интернет, нели веќе Фејсбукот станува исто така сериозен медиум, треба да се најде начинот на кој што се обраќаме на публиката. Ние имаме во МНТ неколку практики кои што се покажуваат точни, имаме сериозна комуникација преку мејл, преку Фејсбук, се разбира печатени и електронски медиуми. Имаме една голема група на луѓе кои што сакаат да бидат известувани по СМС, така што мислам дека тоа е една доста голема бројка на луѓе кои што добиваат еднаш во неделата она што е интересно преку СМС. Се обидуваме да градиме некој сопствен визуелен идентитет преку она што се обраќаме и да правиме различни представи, бидејќи представата Електра на жолда, која што е така доста шокантна, радикална представа, која што, да кажеме, не носи толку публика посетеност како што носат некои други хит представи, но што се случи? Таа ни донесе една нова публика која што не доаѓаше во театарот, една публика која што е склона кон алтернативната уметност, кон она што МНТ до сега го немало. Јас се радувам многу на таа публика, бидејќи тоа се едни нови млади луѓе за кои што ние дадовме продукти, тие доаѓаат. Така што јас секогаш објаснувам дека не е тоа всушност полупразна представа. Напротив, тоа е представа која што сега носи 300 нови луѓе во театарот и мислам дека и тоа е важно вака да го носиме сите како свест, нели, да се колку можеме повеќе да ја шириме палетата на представи. Покрај тие 300 што пренесуваат комплименти, односно позитивни зборови за представата, се зголемува и бројот на публиката. Апсолутно, и еве имаме неколку представи кои што се навистина големи спектакли, фасцинантни како форма, бидејќи почувствувавме дека сега е моментот кога тоа треба да го направиме и се разбира, треба да се има сенсот кога треба да се понуди нешто ново. И ако има еден интересен факт за Македонија, Македонија е една од се уште земјите за пример во театарот, каде што на годишно ниво имаме повеќе публика во театарот колку во филм, кој што е многу редок пример воопшто во светот. За културата на публиката да не зборуваме многу, со оглед на тоа дека овде во неколку наврати на представи што сум присуствувала, има избрување по телефони,
шепотење, коментирање на некој начин на представата, тоа не може или не може да се искорени, единствено што рековте да се воспитаат децата на некој начин, како идна возрастна публика. Се разбира едукацијата на публиката. Јас исто така мислам и на односот на сите нас што сме чинители во театарот исто така дава значење. Меѓутоа, еве зборувавме за Русија, ништо страшно, звонат и таму телефони, некој разговара на телефон, луѓето се луѓе. Важно е публиката да доаѓа во театар, другото мислам дека е полесен проблем. Така, кога вие повторно ќе дојдете во Штип да режирате нека нова представа, има ли веќе? Па се надевам побрзо отколку претходниот пат, бидејќи после Бегалка ова е после 9 години. Много представа тука, но мислам дека тука има едни прекрасни луѓе во театарот со голем креативен потенцијал, да, и мислам дека нивното време допрва доаѓа. Ви посакувам успех да ги поканиме гледачите на емисијата во Агол во недела во 20 часот во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов. Представата не кажавме дека се игра под сцената, под големата сцена, така да уште еднаш во 20 часот во недела повелете да видите и да се препознаете во некои од улогите. Да. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од емисијата во Агол. Сега селфи за крај. Посакувам се најдобро, што ни мои се гледаме наредната сабота со нов гост.